Ей, Берики, помина ли шпицата? Помина 5 минути, веки дрем снимат, не знам що да кажем, разбираш ли, почвай. Да, и гледачи, добър ден. Добро дойдете повторно в нашата колажна емисия. Како и секој пат, и денеска ќе имате шанса да проследите повеќе содржини. Именно, јас и Рики ќе разговараме за повеќе теми како шо е. Култура, зад кулисни работи у религијата, ќе разговараме за здравство и после тоа ќе имате шанси и рекламички да видите. Култура. Добро, Рики, ти зошто не дојде с нощи у театар? Ти знаеш ли аз шо убаво си помина? Шо правеш у театар, да разбираш? Шо правеш тамо? Седна у тия првиот ред, среќа шо ги носи тия тубите. Таман че излез тие, че каже туби, ја че курдисам да му и давам тубите, он но туби, ќе се вратам на че седнам. Пак е тамо шо ги седнам туби, а да му и давам тубите, но туби. И така туби, но туби, туби, но туби, запалење на мускулите доби, разбираш ли? Море, блажо. Ор, но туби значи, блажо, бива ли, не бива ли? Ја учиш у руската паралелка, тоа не ли го кажа? А ти, зошо не дојде? Не можех да дојдам. Бех с циноке на састанек со еден човек. Со кој човек, бе? Не го знаеш. Религија. И он ми кажа оти некој кардинал да дел 3 милиарди марки за да се рестури Југославија. На кого му да дел? Не ми кажа. Пфу! Добро, бе, ти, шо си толку замислен, шо си толку надочаран целиот? Море, Блажо, ти знаеш, овај период, стално у годината сам за никаде, стално кој опреоѓа од стрелец према јарец, на мене ми треперат ганглиите. А зошто се секираш? Те секирам се, ојчо ми треперат ганглиите, оти двата знака завршиот на ец, шо да правам? А јас не сум ни стрелец, ни јарец. Здравство со парамедицина. И како шо ми треперат ганглиите, појавуват ни се брчки тука под носо. И кога ќе шмркнам, одат ми на качелото тука и после ми шетат како реум, разбираш, и после по гърба ми одат, това се брчки и слевнат ми таман на газо и цел газ ми е брчки, разбираш. Ти за тоа немаш ово да се секираш? Чим имаш брчки на газо, жена ти ќе те легне, една мокра кърпа отгоре, ке те запегла, тоа ке ти направи 2-3 фалтички колко е и ти тоа знаеш после колко е модерно. Ти знаеш ли колко е модерно, бе? Танга више не се носе. Само панталоните ке си ги ставиш фалтички на газо и си... Немаш ти, бе, зошто да се секираш, бе? А, немам. Немаш, бе, Рики. У живото врти случи ти само за две работи. Секој пат треба да се секираш. Епа, пазна, че треба да се секирам за нещо. Секирам се. Ама не за тоа. У живото. Или си здрав, или си болен. Ако си здрав, нема зашо да се секираш. Добро. Ако си болен, па само за две работи треба да секираш. Па има секирација, разбираш, за две работи. Ама види сега, ако си болен, или че оздравиш, или че умриш. Е, па това нема ли секирација тука, разбираш? Ако оздравиш, нема зашо да секираш. Ако умриш, па за две работи само треба да секираш. Как може да секирам колко ќе умрам? Или че одеш у рајо, или че одеш у пеколо. Ако одеш у рајо, нема зашо да секираш. Ако одеш у пеколо, цел ден ќе се поздравуиш со пријатели, така да нема да имаш време да секираш, бе. Така да ти немаш причина да секираш, бе. За тоа е чиста парапсихологија, ама тоа у англиска паралелка не се учи, тоа ние го учееме у руската паралелка. Тоа беше нашата колажна емисија, драги гледачи. Пријатно.